Hello, добар ден, мирни. Тоа ескалираше брзо. Actually, I'm not even mad. That's amazing. See you next Tuesday. You is a punk. Здраво на сите и добродојавте во вашата омилена интернет емисија и кај вашиот омилен водител, експертот за се. Call me Mr. Know-It-All. I am so eloquent. Perfection is my middle name. And whatever rhymes with eloquent. Денес решив на сите да ви откријам грижливо чуваната тајна за тоа како се станува експерт за се, само немојте да се разочарате ако е епохално проста. Деновиве е актуелна светската состојба со епидемијата од болеста COVID-19 и ако сака човек нешто повеќе да дознае за самата болест, како таа се шири, што да направи да се заштити, шокантно не е добра идеја да се читат Facebook коментари од не знам од комшивката или од оној што му прифативте Facebook пријателство, а во реалноста не го познавате и цело време постира статуси од семе си напово или пиши амин под слики од Исус. Или тој инфлуенсерот кој што помеѓу неколку срцепарателни патриотски статуси поделува апокалиптични видеа во кои Дейвид Icke зборува за нашите владетели рептилијанците кои што користат холограмски маски за да не изгледаат како нормални луѓе. За ова не се зафркавам, треба да го изгуглате да го видите. На секако не гледајте македонски телевизиски медиуми, пошто на нив ке слушните вакви некои бисери. 2020 година е крај на интернет, на електронската технологија и така натаму, бидејќи се исцрпени нејзините ресурси, сега влегуваме во еден нов свет и во еден нов циклус. Женава е носител на листа од една не знам, политичка партија која што не е битно, не е вредна сега во моментот да се спомене. Наместо тоа, интернетот кој хвала Богу ете уште не е исчезнат, изобилува со кратки, јасни, научно издржани и едукативни видеа. Јас за оваа епизода одбрав 3 такви видеа, кои мислам дека одлично ги одговарат најчестите прашања за коронавирусот. Видеава јас додатно ги едитирав за да ги скратам и за да ги одделам работите што мислев дека се најважни поенти, но ви препорачувам сите да ги гледате од А до Ш, не само од Алфа до Омега, затоа што се многу добри и линковите за видеата ќе ги ставам под ова видео, така да ги препорачувам сите да ги видите. За почеток, постоеше ли коронавирус порано или некако сега е измислен? Знаете, например, дека Бил Гейтс знаеше за епидемијата и сега еве некако мистериозно таа се појави. Најдоја некакви симпозиуми во кои што се збора за некаква епидемија и која што ете мистериозно само 3, 4, 5 месеци после последниот таков симпозиум еве се случи во реалноста. Дали се тоа докази за некаква глобална завера за уништување на економијата, за ограничување на човечките права и слободи, или има некакво полесно и поприфатливо објаснување за целата работа? Светската здравствена организација веќе долго време е загрижена за така наречената болест X. Оваа мистериозна болест во суштина е само кодно име што СЗО го користеше за да ја опише неизбежната епидемија која мораше некојаш да се случи според нивните предвидувања. Иако не знаеа дека епидемијата ќе биде специфично предизвикана од коронатип вирус, СЗО и други слични институции се подготвуваат за ваква пандемија веќе неколку години. COVID-19 е еден од многу типови на коронавируси. Иако луѓето често ја викаат оваа епидемија на COVID-19 короната, како да е една единствена, светот веќе преживеа одреден број слични епидемии со слични вируси. Ако се погледне назад на епидемиите со кои светот се соочил во минатите 20 години, двете најголеми епидемии беа исто така коронавируси. Тие беа, се разбира, епидемијата на SARS во 2002 година и во 2012 епидемијата на MERS, што значи коронавирусите не се нов концепт. SARS-CoV-2, вирусот што ја предизвикува болеста COVID-19, дели многу од својот генетички материјал со вирусот што ја предизвика SARS епидемијата во 2002 година. Всушност, дели помеѓу 80 и 90% од својот генетички материјал со него. Но сепак, иако научниците имаат доста материјал за COVID-19 на почетокот од епидемијата, треба да е јасно дека SARS-CoV-2 вирусот е нов и има многу аспекти кои не им беа познати на светската наука. И сега некој може ќе рече, па што ако има врска и така да било? Нели корона е само еден вид грип? Ќе си го прилежиме и тоа ќе биде тоа. Така?
Вирусот е всушност малку генетски материјал завиткан во обвивка од масти и протеини. Всушност не е ни живо суштество. Тоа е како парче компјутерска програма која може да се копира само ако влезе во жива клетка. Главниот начин на ширење на вирусот е да си ги допреш лицето или очите со раката на која ти се налепиле вирусни частички. Вирусот го започнува својот пат таму и потоа се шлепа на нормалните телесни процеси додека не стигне до цревата, сплината или белите дробови, каде може да има најдраматичен ефект. Белите дробови се обвиткани со милиарди така наречени епителијални келии. Тие келии имаат улогата на грничари, што ги заштитуваат вашите органи и така распоредени околу органите чекаат да дојде до инфекција. Короната се поврзува со посебни рецептори на самите келии и преку нив го вбризгува генетскиот материјал што го носи во себе. Потоа келијата просто ја извршува програмата која вирусот ја вбризгал во неа, а таа е проста: копирај и направи нова вирусна частичка. И така келијата се преполнува со копии на оригиналниот вирус, додека не достигне критична точка кога добива финална инструкција: самоуништи се. Келијата во суштина се растопува и ги ослободува копиите на вирусот на околните келии, кои го прават истото. Бројот на инфицирани келии расте експоненцијално. После отприлика 10 дена, милиони келии се заразени и милиарда вирусни частички ги преполнале белите дробови на болниот. До оваа точка вирусот нема предизвикано многу штета во белите дробови, но помогнува да се ослободи вистинската зверка, а тоа е вашиот сопствен имунолошки систем. Имуниот систем на човекот, иако постои за да го заштити од болести, може да биде самиот многу опасен и мора да биде строго регулиран. Како што келиите на имуниот систем на телото навалуваат во белите дробови за да се борат со вирусот, короната и нив ги заразува и создава забуна. Корона предизвикува заразените антитела да реагираат на паничен начин и предимензионирано. Во суштина, тоа го става имуниот систем во состојба на општа паника и тој испраќа многу повеќе војници од колку што се потребни. И на тој начин си ги троши ресурсите и прави доdatна штета. Два типа на вакви келии војници прават посебна штета. Прво, неутрофилите што се одлични за убивање келии, без разлика дали се здрави или инфицирани. Кога тие ќе пристигнат во огромен број, ослободуваат ензими што уништуваат исто толку пријатели колку непријатели. Другиот тип келија, што е штетна во паника, се така наречените убиците келии, кои во нормални услови им наредуваат на заразените келии да извршат контролирано самоубиство. Ама во збунета состојба почнуваат да им наредуваат и на нормални, здрави келии да се самоубијат. Како што доаѓаат повеќе и повеќе антитела од имуниот систем, толку повеќе штета се прави на здравото ткиво на белите дробови. Ова штета може да биде толку голема што може да доведе до долготрајни последици на пациентот. Во повеќето од случаевите, имуниот систем полека ќе воспостави контрола и ќе ја победи болеста. Ги убива заразените келии и го чисти бојното поле. Така започнува закрепнувањето на пациентот. И повеќето од пациентите заразени со корона ќе го преживеат со благи симптоми. Но сепак, голем дел од случаевите стануваат критични по здравјето. Кај потешките случаи умираат милиони епителијални келии, што значи заштитното ткиво на белите дробови се уништува. Тоа значи дека алвеолите, малите врајкички воздух преку кои дишиме, можат да бидат нападнати од бактерии кои при нормални услови не би можеле да стигнат до нив. Пациентите добиваат пневмонија, а дишењето станува тешко или често комплетно се прекинува и потребни се респиратори за да преживее пациентот. Имуниот систем се борел со недели и создал милиони антивирусни оружја, така да не може повеќе да одговори на илјадниците бактерии кои нагло се размножуваат. Бактериите влегуваат во крвотокот, кој ги разнесува низ целото тело, и ако ова се случи, резултатот е смрт. Коронавирусот често го споредуваат со грип, но всушност тој е многу поопасен. Значи да заклучиме, многу е глупо да се споредува болеста COVID-19 со грип, затоа што под еден COVID е многу позаразен од грип, а под два смртноста на COVID е отприлика 10 пати поголема од смртноста на обичен грип. Иначе ова видео беше земено од каналот Kurzgesagt на германски, тоа значи накратко кажено, и тоа е одличен YouTube канал за гледање. Секоја минута што ќе ја помините на тој канал, а не на една од нашите телевизии, ќе ве зголеми интелигенцијата за отприлика 10%. Значи COVID е многу посериозна болест од грипот и фактот што нема многу заболени околу вас кажува дека само во овој момент прави смисла да се преземат мерки за социјална изолација. Зошто е тоа така? Се изгледа како да е во ред, дури одеднаш не е. Ова е парадоксот на пандемиите и затоа
Во зараза како COVID-19, здравствените организации повикуваат на огромни, драстични и брзи одговори на кризата во раните денови, кога бројот на инфицирани е се уште релативно мал. Некои луѓе се загрижени дека ваквите акции се премногу и непотребни. Спортистите играат без публика или не играат, големи собери се откажуваат, фестивалите се одложуваат, училиштата и канцелариите се затвараат, на луѓето им се налага да избегнуваат личен контакт. Па сигурно се работи за медиумски сензационализам. Ваквиот начин на размислување погрешно ја разбира механиката на епидемиите. Ситуацијата е лоша од почеток, но тоа не се гледа, се додека не е предоцна да се реагира. Вистинскиот одговор на светска епидемија е контраинтуитивен, затоа што нашата интуиција не го разбира добро концептот на експоненцијален раст. Наместо да размислувате за вируси, да замислиме дека има една бара и во барата има еден осамен лотосов лист. Овој лотосов лист се размножува еднаш дневно, па така да на вториот ден во барата ќе има 2 листа, а на третиот ќе има 4 и така натаму. Ако на овој начин му требат на листовите 60 дена за да ја покријат цела бара, колку дена ќе им треба да покријат половина од барата? Одговорот е 59 дена, затоа што се дуплираат секој ден, последниот ден пола од барата ќе биде покриена со лисија. Некој од вас го знае овој одговор. На кој ден листовите ќе покриваат точно 1% од површината на барата? Сигурно ќе бидете изненадени да дознаете дека тоа ќе се случи на 54-тиот ден. Листовите се зголемуваат од 1 до 100% за само последните 7 дена. Ова се вика експоненцијален пораст. И така работат епидемиите. Се надевам дека појасно ви стана дека експоненцијалниот раст не е нешто што луѓето интуитивно го разбират. Многу денове се збора за еден принцип на израмнување на кривата. Еве да видиме како научниците дошле до тоа. Во 1918 година, во раните денови на пандемиите од грип, градот Филаделфија ги игнорираше предупредувањата за епидемија и организира парада на која беа присутни 200.000 луѓе. 3 дена покасно, секој кревет во болниците во Филаделфија беше полн и 4.500 луѓе умреа во рокодедна недела. Истовремено, градот Сент Луис, 2 дена од кога ги откри првите заболувања, ги затвори училиштата, детските игралишта, дури и црквите. Воведена беше работа во смени и беа забранети јавни собери со повеќе од 20 луѓе. И еве го резултатот. Познатата графика што вели да ја израмниме кривата. Никогаш во историјата на планетава немале луѓето полесна задача за тоа како да го спасат човештвото. Иако звучи просто, најдобрата работа што може да ја направите е да си ги миете рацете. Сапунот е силно оружје, затоа што коронавирусот е завиткан во суштина во слој маснотија. Маснотија која сапунот ја разградува и не му овозможува на вирусот да заразува келие. Истовремено, ви ги прави рацете лизгави и физички се отстрануваат вирусите од нив со механичките покрети на миење. Сејте дома и гледате филмови или YouTube емисии. Ако можете да останете дома, останете, за да ги заштитите оние луѓе кои мораат да бидат надвор за да функционира општеството. Доктори, касиерки, полицајци. Сите зависиме од нив, а тие зависат од нас за да не се разболат. Седете дома и чекајте цела ова работа да помини за да се осигураме дека ќе умрат минималниот број на луѓе што мора да умрат. И со тоа ве поздравувам и се гледаме следниот пат. Hello, dobar den, Mirdi. Това ескалираше брзо. It's actually, I'm not even mad. That's amazing. See you next Tuesday. You is a punk.